Во Струмица само 18 адолесценти вакцинирани. Истите вакцината е примилена првиот ден од почетокот на вакцината за возрастната група од 12 до 18 години. Од Здравствениот дом во Струмица информира дека една седмица откако е започната имунизацијата за млади, нема ново пријавени лица. Овие лица се вакцинираат само со Файзер. Вакцината во моментов е единствената која е дозволена да се користи согласно препораките од внатрешното упатство за оваа категорија за возраста. Имаме вкупно 4 пункта за вакцинација. Тука за дечињата, во спортска медицина за први дози, во салата во Царов за ревакцини и на терен. Така. Ме интересира само Синовак и AstraZeneca на моментот во Струмица? Вчера во текот на вчерашниот ден еле примивме одредена количина на Pfizer вакцини која што пред се е наменета за младите лица под 18 години. Меѓутоа зависно од интересот, од колку деца ќе се јават за вакцина, се разбира, ако има можност, ќе вакцинираме и по возрастна група на население со Pfizer. Надлежните апелираат граѓаните да ја користат можноста да се вакцинираат. Според нив, појавата на Делта сојот на коронавирусот покажува колку е важна вакцинацијата со оглед на тоа дека таа штити од тешка форма на болест и од смрт. Најновите прогнози на здравствените лица е дека потребно да се постигне прак на колективен имунитет од 80 до 85% кај населението за да се спречи ширењето на вирусот, но овој прак ќе може да се постигне само ако вакцинацијата бидат опфатени и адолесцентите од 12 до 18 години.